Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Дали со звонењето на звончето и почетокот на новата учебна година ќе има и уште новитети во училиштата? Репортерот на Радио Илинден Мелбурн излезе на терен и ги запраша нашите граѓани какви новини очекуваат во училиштата оваа учебна година. Пред една недела започна учебната година. Едни се радуваа што одат на училиште, некои беа тажни, а на средношколците воопшто не им се одеше. Министерството за образование најавуваше еден куп реформи во образованието. Аналогно на тоа, ги запрашав моите сограѓани какви новини тие очекуваат во училиштата оваа учебна година. Па, мене ми се свиѓа лично тоа што да полагаме прво матура, па потоа да славиме. Дека тоа би било многу подобро за сите матуранти. Прво да завршат во школа, па после да слават и нели летото и се натака. Со ваков кадар, со вакви родители и со ваков образовен систем, не. Образованието не е како што беше порано. Со ова деветолетка, англиски уште во мали нозеат и уште не знаат ни доволно да пишуваат. Најавени се електронски дневници, SMS известувања за оценки, бесплатни учебници и еден куп други работи. А таа листа која секој родител ја добива од учителите на првиот училишен ден со потрошни материјали во вредност од околу 150 евра никако да се намали.